Протоколи за работа за сите дејности во стопанството да се донесат што поскоро, а не во 5 до 12, бараат од сојузот на стопански комори. Од комората тврдат дека состојбата се којдневно се влошува, посебно кај оние дејности кои се уште се затворени, а веќе 2 месеци немаат никаква помош. На средба со министерот за економија Кришник Бектеши, апелираа на брзо носење четврт пакет мерки, во кој опфатени ќе бидат најзасегнатите. Компаниите се наоѓаат во таква состојба каде што се директно толку многу ефектуирани од она што се случува, што не се во можност нити основните месечни трошоци да си ги исплаќаат, а се подлабоко запаѓаат во долгови, затоа што одлучија да не ги испуштат своите вработени од работа и одлучија тековно да продолжат со работењето во надеж за тоа дека ќе се подобри состојбата. Така да, прво и основно нешто кое што се бара е безусловно да се изготват протоколи за сите национални дејности, тоа треба да биде направено, добро таргетирано и однапред подготвено за да не се чека во 5 до 12. Министерот за економија не прецизираше какви мерки ќе бидат донесени. Најави дека се разгледуваат можности за даночни ослободувања, субвенции како и директна финансиска помош. Што се однесува до мерките, ја не би сакал да навлегувам во детали, пошто уште одржуваме состаноци со стопанските комори, што се однесува до секторот угостителство, секако дека разгледуваме и даночни олеснување, но и директни субвенции за туристичките агенции и главно за секторот туризам. Ние сме добиле предлог мерки од страна на стопанските комори. Некои од тие мерки во минатото Министерството за економија ги реализирал, но секако дека имајќи ја во предвид пандемијата, буџетот ќе биде многу поголем од тоа што било претходно. Бектеши најави дека веќе се прават проценки и наредната недела ќе се знае кога повторно ќе се прекројува и државната каса, со што би се направило подобра распределба на финансиите, се со цел да им се излезе во пресрет на најзасегнатите.